Dame i gospodo, gospodine predsjedniče, naši današnji razgovori sa vama i sa vašim saradnicima potvrdili su da naše odnose karakteriše otvorena i prijateljska saradnja koja se odvija na visokom nivou. Crna Gora i Makedonija, kako ste rekli, nemaju otvorenih pitanja, njeguju izuzetnu međusobnu komunikaciju i predstavljaju u regionu primjer odlične bilateralne saradnje. Premijer Zaev i ja posjetili smo se tokom današnjeg razgovora da je ovo naš peti susret u posljednjih 4 do 5 mjeseci od Brisela, Trsta, Podgorice, Drača do evo Skoplja. Samo po sebi to govori da na najbolji način implementiramo
jednu novu praksu među liderima u regionu. Dakle, direktna komunikacija i otvoren dijalog su jedini put za prevazilaženje nerazumijevanja, za veći stepen povjerenja među svima nama, a u konačnom nema drugog puta za dostizanje našeg najvažnijeg cilja, mirnog i prosperitetnog života na Zapadnom Balkanu. Potvrdili smo i ovoga puta posvećenost evropskoj i euroatlantskoj viziji za cijeli region Zapadnog Balkana. Kao najmlađa članica NATO saveza i kao predvodnik u integracionom procesu sa Evropskom unijom, Crna Gora će snažno podržavati istu perspektivu za Makedoniju kao i za ostale države aspirante u regionu. U tom kontekstu ukazali smo na značaj samita A5 održanog u Podgorici 2. avgusta, koji su Crna Gora i Makedonija zajedno organizovale, na kome je još jednom i od strane potpredsjednika Sjedinjenih Američkih Država Mike Pence-a potvrđena politika otvorenih vrata i spremnost alijanse za proširenje. Izrazio sam također spremnost vlade da stečena znanja i iskustva iz pregovaračkog procesa sa Evropskom unijom podijelimo sa makedonskom vladom u cilju kvalitetnije i brže integracije dvije zemlje u Evropsku uniju. Na bilateralnom planu potvrdili smo opredeljenje za unapređenje saradnje u oblasti ekonomije i bolje infrastrukturne povezanosti. Konkretno tražit ćemo model za uspostavljanje aviolinije Podgorica-Skoplje, koja bi doprinijela povezivanju biznis zajednica, promociji turističkih potencijala i privlačenju stranih investicija. Zahvalio sam premijeru Zajevu za podršku Makedoniji inicijativi Crne Gore za osnivanje Međunarodnog naučnog instituta za razvoj održivih tehnologija na prostoru jugoistočne Evrope. Ovaj veoma važan projekat podržale su sve zemlje regiona i očekujemo da za desetak dana u CERN-u u Ženevi bude potpisana i deklaracija o osnivanju ovog instituta. Razmotrili smo i našu ugovorno-pravnu bazu koja će uskoro biti obogaćena potpisivanjem niza važnih bilateralnih ugovora. Konačno, saglasili smo se da intenzivna razmjena posjeta na visokom nivou treba da bude nastavljena i u narednom periodu, tako da će crnogorski ministri odbrane kao i vanjskih poslova već tokom novembra razgovarati sa svojim kolegama u Skoplju. Moja prva posjeta Makedoniji bit će i prilika da se sutra sretnem i razgovaram sa predstavnicima crnogorske dijaspore u ovoj zemlji kao i sa počasnim konzulima Crne Gore. Na kraju zahvaljujem premijeru Zajevu na toploj dobrodošlici i gostoprimstvu sa uvjerenjem da je pred nama zaista svijetla perspektiva odnosa dvije prijateljske zemlje. Почитувани присутни, почитувани представници на медиумите, пред вас сме да најавиме дека Република Македонија и Република Црна Гора влегуваат во реализација на засилена економска соработка и партнерски исчекори во развојот на добрососедските односи за заедничка евроатлантска иднина на целиот регион. Постои силна политичка волја на највисоко, премиерско и владино ниво да ги продлабочиме односите меѓу Република Македонија и Република Црна Гора. Двете пријателски држави немаат отворени политички прашања и тоа е одлична база за вистинско интензивирање на соработката на сите нивоа во интерес на граѓаните на двете земји. Поштовани присутни, поштовани представници медија, пред вама смо да најавимо да Република Македонија и Република Црна Гора улазе у реализацију ојачане економске сарадње и партнерских искорака у развоју добросусједских односа за заедничку евроатлантску будућност цијелог региона. Постои снажна политичка волја на највишем премиерском и владином нивоу да продубимо односе измеѓу Република Македонија и Република Црне Горе, да обје пријателските држави немају отворена политичка питања и тоа е одлична база за право интензивирање сарадње на свим нивоима у интересу граѓана обје земје. Ќе отвориме можности, подготвени сме како влади да ги овозможиме потребните услови, да ги поттикнеме нашите деловни комори, меѓусебно да се поврзуваат уште повеќе за нови инвестиции во државите, за нови работни места за граѓаните, за подобро платени работни места, што е наш заеднички интерес. Ова е можно ако заеднички сработиме на усугласување на стандардите што ги бара Европа, со цел да го зголемиме економскиот пазар, затоа што така ќе го свртиме вниманието на големите европски и светски компании кон нашите држави. Отворит ќе могучности, спремни смо као владе да омогучимо потребне услове, да подстакнемо наше пословне коморе да се меѓусобно повезују за нове инвестиције у државама, за нова радна места за граѓане, за боље плачена радна места, што е наш заеднички интерес.
Ovo je moguće ako zajednički odradimo na usaglašavanju standarda koje traži Evropa s ciljem da povećamo ekonomsko tržište, zato što ćemo tako skrenuti pažnju velikim evropskim i svjetskim kompanijama prema našim državama. Razgovaravme za proširuvanje na soработката во образованието, здравството, туризам, наука и технологија и за другите области. Ги разгледувавме можностите за воспоставување директен лет меѓу Македонија и Црна Гора. Двете држави може да се помогнат многу и во евроатлантските интеграции. Разменивме денеска со премиерот Марковиќ нови искуства, што значи за Црна Гора членството во НАТО, дека тоа не е само стабилност и безбедност за земјата, туку економски перспективи и споделивме очекувања дека Македонија ќе биде следната 30-та земја членка на НАТО. Разговарали сме о проширењу сарадње у образовању, здравству, туризму, науци и технологији и другим областима. Размотрили могучности за успостављање директног лета између Македонија и Црне Горе. Две држави могу помоћи една другој много и у евроатлантским аспирацијама. Размјенили смо данас са премиером Марковићем нова искуства, што значи за Црну, шта значи за Црну Гору чланство у НАТО. Да то није само стабилност и безбедност земље, већ и економске перспективе и подјелили очекивање да ће Македонија бити следећа 30-та земља чланица НАТО. Како влада на Република Македонија, како општество, се посветивме на реформските процеси. Одлучно работиме на нивно спроведување според предведената динамика и уверен сум дека моите, нашите очекувања и оптимизам, дека се отвараат евроатлантските перспективи на државата, се основани. Го поздравувам учеството на премиерот Марковиќ на Бизнис Самитот 100, што ќе се одржи во Скопје, со што Македонија и Црна Гора ќе испратат важна порака, дека после Трст, после Драч, ја продолжуваме агендата за поголема регионална соработка тука во Скопје, следниот месец продолжуваме во Будва и со тоа ги отвараме шансите на целиот регион за интеграцијата во Европската Унија и во НАТО. Као влада Република Македонија, као друштво, посвјетили смо се реформским процесима, одлучно радимо на њиховом спроводењу према предвиђеној динамици и уверен сам да су моја и наша очекивања и оптимизам да ће се отворити евроатлантске перспективе државе, да је све то основано. Поздрављам учешће премијера Марковића на Бизнис Самиту 100 који се одржава у Скоплју, чиме Македонија и Црна Гора шалју важну поруку да послије Трста, послије Драча, да настављамо агенду за већу регионалну сарадњу овде у Скоплју. Следећег мјесеца настављамо у Будви и тиме отварамо шансе цијелом региону за интеграцију у Европску унију и у НАТО. Благодарам. Ja sam Tatjana Perović iz televizije Crne Gore. S obzirom da je ovdje rečeno da između Crne Gore i Makedonije nema otvorenih pitanja, ja bih iskoristila priliku da postavim našem premijeru pitanje, budući da je 10 godina od kad je Crna Gora potpisala sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, a danas se navršava godinu dana od parlamentarnih izbora u Crnoj Gori. Ako možete da nam kažete gdje je Crna Gora danas, 10 godina nakon potpisivanja tog sporazuma i godinu nakon održavanja izbora s obzirom na sve, na sva dešavanja na dan i nakon parlamentarnih izbora. A rekao bih da je Crna Gora dostigla važan istorijski iskorak i kada je u pitanju 10 godina od potpisivanja sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju i naravno poslednje godine od parlamentarnih izbora u oktobru 2016. godine. Na današnji dan, kao što znate, Crna Gora je od 33 pregovaračka poglavlja otvorila 28, dva privremeno zatvorila, a u decembru očekujemo otvaranje najmanje dva, mogući tri nova poglavlja, a plan nam je da do sredine iduće godine otvorimo sva pregovaračka poglavlja i započnemo zatvaranje drugih pregovaračkih poglavlja. Dakle, samo za 10 godina, ovo je impresivan rezultat. Crna Gora sa malom administracijom, ali posvećeno, sa izazovima koje je imalo ovih 10 godina i na nacionalnom i na regionalnom planu je ostvarila ovakav rezultat. Znači, za ponos njenih građana i vjerujem na zadovoljstvo susjeda Crne Gore. Ja sam u prilici da danas kažem da sam ponosan kao sadašnji premijer, ali naravno zasluga za ovo je i prethodnim vladama i ne samo vladama, nego svim akterima crnogorskog društva, parlamentarnim strankama, civilnom sektoru, akademskoj zajednici, univerzitetskoj zajednici i svima drugima. Poslednja godina, odnosno ova godina, svjedoči o najvećem istorijskom uspjehu Crne Gore od obnove nezavisnosti.
Mi smo 5. juna postali punopravna članica NATO. Mi smo danas za stolom sa najrazvijenijim zemljama svijeta. Ne da slušamo, nego da učestvujemo u debati i kreiramo međunarodne odnose. Da li ima većeg uspjeha u zadnjoj godini od tog? Ne. Ali naravno ne samo to. Želim da, već sam to rekao premijeru Zajevu i njegovim saradnicima, ali želim i pred vama da kažem, za mene je također jednako važan uspjeh, ne kao taj, ali kažem važan uspjeh da je Crna Gora stabilizovala svoju ekonomiju, stabilizovala svoje financije. Crna Gora u drugom kvartalu ostvaruje jedan od najvećih rasta društvenog proizvoda u Evropi. Peti smo trenutno sa rastom od 5,1%. Dakle, ocjena je ocjena zadovoljstva, ali nam prestaje brojni izazovi. Na Balkanu moramo naučiti da se radujemo uspjesima, da se od uspjeha ne trebamo kriti, ali istovremeno moramo biti realni i reći da moramo puno još da radimo. Nama treba prosječno između 5 i 6% godišnjeg rasta da bi nadomjestili zaostatak za razvijenom Evropom i kvalitetom života evropskog građana. Premijer Zajev i ja smo na sastanku prije presa baš govorili o tim planovima naše dvije vlade i naše dvije države. Bio sam malo dug, ali su rezultati ozbiljni. Bojana Milićević, Radio Crne Gore, pitanje za premijera Zajeva. 5 mjeseci nakon ozbiljne političke krize u Makedoniji, kako ste zadovoljni stanjem u zemlji, posebno imajući u vidu dobar rezultat na juče održanim lokalnim izborima? Благодарам многу на прашањето. Македонија е мала земја, навистина со пријателите може да оди многу интензивно напред. Ние веруваме дека целиот Западен Балкан единствено припаѓа рамноправно во членство во Европската унија и во НАТО. Македонија е мала земја и заедно со свим граѓанима веруваме да можемо да идемо напред у вези членства у НАТО. Македонија направи сериозен исчекор после кризата, но и целиот регион прави сериозен исчекор према Европската унија. Македонија након криза направила озбилјан искорак, али и читав регион прави озбилјан искорак. Овие билатерални средби се само охрабрување за нашите граѓани и во Црна Гора и во Македонија за да ги унапредат соработките и, како што реков пред, се најважна за сите економската соработка, заради тоа што се надеваме ќе ја почувствуваат сите граѓани на двете земји. Ова наша сарадња, састанци су за унапреджување односа, а прие свега односа у економии кои ќе осетите сви граѓани наших земаља. За нас резултатите кои што Црна Гора ги постигнува веќе на економски план, овие повеќе од 5% раст, верувам дека се и заради перформансите на и на владата и на економијата во Црна Гора, но меѓу другото и заради членството во НАТО, кое што представува силна мотивација за Македонија да продолжи на тој пат. Веруваме од ових више од 5% друштвеног раста у Црној Гори су свакако због перформанса владе која руководи, али и очигледно због членства Црне Горе у НАТО. А резултатот од вчерашните избори кои што го имавме овде за нас не е добар, туку е одличен. Резултат кој што представува дополнителна мотивација, но и одговорност да продолжиме по патот по кој што започнавме, како нова влада која што е веќе 4 и пол месеци ја има честа да ги реализира проектите кои што се поставени пред нас. Резултат јучерашних избора не е добар, веќе е одличен и мотив да још више наставимо да радимо у цилју напреѓивања стања у земји. Секако јас денеска сум многу среќен поради вчерашниот резултат, а посетата на премиерот и високата делегација доаѓа како шлак на тортата за среќата да биде комплетна. Јас сум заиста јако среќен због вчерашниот резултат, а посебно посета премиера и високи делегација дојде како шлак на торта. Сања Јовановиќ Домјановска, телевизија Телма. Прашање до 20-та премиери. Како малите држави воопшто тука на Балканот може да се наметнат на глобалните пазари? Ово го прашувам во контекст на тоа колку и дали постојаните политички кризи нели во овие мали држави и секако понекогаш недоволната меѓусебна соработка и релации можат да го спречат, односно да го блокираат овој процес. Питање доба премиера, како мале балканске држави могу да се наметну великим играчима на глобалном тржишту, поред свих ових изазова кои имају внутрашној политици? Ја бих рекао да данас на меѓународно глобалној сцени нема малих и великих земаља. Постоје само земје кои су у стању да допринесе напретку и да активно учествују у процесима кои су присутни и да имају способност да
donose odluke i da te odluke sprovode. Ja mislim da je Crna Gora kao mala zemlja dobar primjer za takav pristup. Danas sam baš razgovarao sa predsjednikom Zaevom o tome da je došlo vrijeme da lideri na Zapadnom Balkanu donose odluke, da stoje iza tih odluka, da ih sprovode, da sami rešavaju probleme koje imamo i u okviru naših zemalja i regiona, a da ne čekamo da nam to drugi radi. Izgrađujući takav pristup i bivajući spremni da ga slijedite, mi postajemo i jesmo ozbiljni partneri na međunarodnoj političkoj sceni. Crna Gora nije bila članica NATO-a, ali je imala svoje trupe u Afganistanu. Znajući da su pitanja bezbjednosti u Afganistanu i pitanja bezbjednosti Balkana, pa i same Crne Gore. Dakle, moramo da budemo sposobni da donosimo odluke. A mi to danas jesmo sigurno. Izvodoga će Zapadni Balkan i svaka zemlja ovog regiona brzo biti u NATO-u, Makedonija već uskoro, ja se nadam, onda u Evropskoj uniji. Potom i Evropska unija. I zajedno kreirati budućnost i naših država i boriti se za veći kvalitet života naših građana. Samo da dopolnam, celosno se saglasujem sa premijerom Marković, soodvetno isto to spored mene se odnesu i za Republika Makedonija. Kompletno se saglasujem deka regionalnata saradnja može da bide naša golema prednost i verujem deka дури и западните земји од Европската унија ќе не почитуваат многу повеќе ако ние ја напредиме соработката овде во регионот и се поставиме како сериозни партнери. Само да допуним да наша сарадња овде во региону веома значи и да ќе нас европски партнери више поштовати ако овде сарадуваме меѓу нама. Да напоменам дека Македонија веќе вгради политики за регионална соработка и нејзино напредување во новата програма за индустријски развој за привлекување на странските инвеститори. Македонија ја уградила веќе у новом програму за привлачење инвеститора ова слабове. Една од мерките за државна помош директна во финансии на секоја странска инвестиција е досега беше ако ги користи домашните ресурси, сега направивме ако ги користи ресурсите, односно сировините од земјите од Западен Балкан од шесте земји. Една од нових мера досада е било ако користи ресурсе из наше земје, а сада смо променили да уколико користи ресурсе из земаља из региона. Тоа значи да ги промовираме нашите домашни производи се вградат во новите инвестиции странски, но за нас веќе домашни се и сите кои што доаѓаат од земјите од Западен Балкан. То значи да уградимо наше домаќе производи, али самим овој мерам су наши домаќи производи и сви они производи кои долазе со Западног Балкана. Последното прашање. Урхан Салиот, телевизија 21. Да кажеме, Црна Гора и Македонија се пример дека национализмот на Балканот веќе не е исплатлив. Во овој контекст, дали треба уште да се работи и во Македонија, и во Црна Гора, и кога веќе се спомна изборите, со оглед на тоа какви беа резултатите вчера, вие имавте неколку изјави дека за да имате успешна влада ви треба силна опозиција. Дали имате некоја конкретна порака до председателот на ВМРО? Резултатите ги знаеме веќе од вчера. Као обе владе, Црна Гора и Македонија су одличен пример како национализми пролазе. Дали у позитивном смислу да не пролазе, дали имате још потребе у наредном периоду да се ради на овом истребљивању национализма и за премиера Заева дали има неку поруку након избора до опозиције? Ја мислам да тоа треба да биде темелна вредности наших политика. Како данас, тако и у будуће. Национализам е нешто што разара квалитет живота у сваком смислу, не само економско, него социјално, друштвено, културно и тако далје. Нема земље у којој постои само една нација, една политика или еден приступ. Dakle, naše razlike moraju biti naša prednost. Crna Gora je to utemeljila ne samo u svom ustavu i ostalim dokumentima, nego u načinu rada i života. Dakle, Crna Gora je baštini ili je primjer međuetničkog i međuvjerskog sklada. I zbog toga nismo imali unutrašnje sukobe i unutrašnje nemire. Pa čak i kada se raspadala bivša zajednička država. Ja zaista vidim da Makedonija je snažno na toj strateškoj poziciji, i to nas čini bliskim i prijateljskim. I to nam daje šansu da sve što imamo kao potencijal u našim zemljama pretvorimo uopšte dobro. Što se tiče opozicije, pozivamo ih da rade u interesu svoje države. Da građanima nude programe. Da građanite da im nudat programi. A da ne nude podjele. A da ne nudat podelbi.
i onda će biti više prilike za njih. Mi u Crnoj Gori želimo jaku, ali odgovornu opoziciju. Ne opoziciju koja sjedi kući i troši državni novac, a ne učestvuje u društvenom i javnom životu. Ali vjerujem da će to brzo proći. Svakoj državi treba jaka i odgovorna opozicija i mi ćemo uraditi u Crnoj Gori da je imamo. Ali ipak sve zavisi od njih. No, sepak sve zavisi od njih. Dobro, na istina, včera izbori TBA potvrda na dobri kandidati i za gradonačelnici i za sovetnici za dobri programi. No, među drugoto, građanite dadova podrška na debatata otvorena vo Makedonija, vo koji pravac se dviži Makedonija. Како едно општество за сите, кое што беше вчера апсолутно недвосмислено потврдено за сите, и завршеток на национализмите во Македонија, кое што навистина на сите верувам дека ни е преку глава. Пораката дојде до нас во потврда на нашите политики сигурно, но верувам дека дојде и како опозицијата преку вкупниот број на гласови. Јужерашни резултати су извор не само избора кандидата и програма, веќе и отворене дебате која се води и овим изборима и победом нека буде крај свим национализмима у земји и напретку. Затоа што на граѓаните имаат многу едноставен начин, а тоа е преку гласање на избори, кои што посебно се слободни и демократски, како што беа вчерашните избори. Јер граѓани имају избор да на слободним и демократским изборима, као што су јучерашни били, многу едноставно и прецизно да кажат во кој правец сакаат да се движи нашата заедничка земја. Да врло јасно и прецизно кажу у ком правцу желе да се креće наша заедничка држава. Видовме дека ниту во Источна Македонија помина национализмот, ниту во Западна Македонија. Видели смо да ни у Источној ни у Западној Македонији не пролази национализам. Било каде, не помина вчера на изборите. Било где, нигде нису прошли на јучерашним изборима. И пораката која што ни ја испратија граѓаните, а рековме ако внимателно ги слушаме, тие се најмудрите политичари. И поруке кое шалју граѓани, а рекли смо да су они најмудрији политичари, мора да се почитуваат и во тоа име јас ја повикувам опозицијата на вистина да ги промени своите ставови во однос на политиките кои што ги имаше во последните неколку месеци. Морају да се поштуе ове одлуке граѓана и ја заиста позивам опозицију да промени ставове кои е имала у прошлости. И истовремено сакам да охрабрам една соработка во рамките на парламентот, во рамките на билатералните средби и соработки, заради тоа што нашата заедничка земја е одговорност на сите и мораме да носиме сериозни одлуки кои што сите знаеме дека следуваат веднаш после изборите. И надалје желим да охрабрим на продубљење билатерални сарадње и у оквиру парламента и у оквиру других институција, јер ово наша заедничка земја. Немам намера да се мешам во внатрешните работи на опозицијата, тоа се нивни работи, но исто како што спомна премиерот Марковиќ, силна опозиција може да доведе до поодговорна власт, која што и текако ќе работи на транспарентен, отчетен и одговорен начин за сите граѓани на државата. Немам намеру да се мешам во внутрашни питања опозиције, али свакако добрим радом ќе допринети за добро наших граѓана.